Вчера бевме на посета кај баба Верка, која што го прослави својот 100-ти роденден, заедно со екипата на Сител 2, како и форумот на жени на СПМ, младите од СПМ, како и низините роднини и соселани. Баба Верка е еден од најстарите жители од Кратовскиот регион. Таа со своите 100 години има доживеано многу разни среќни, но и тажни моменти. Баба Верка има одгледано 4 деца, 2 сина и 2 ќерки, од кои има добиено 7 внуци и 7 паравнуци. Своја подршка даде градоначалникот на Општина Кратово господин Мите Андоновски, кој поради оправдани причини не можеше да присуствува, но затоа преку телефонски разговори го честита роденденот. Веќе 3 години правиме акција за посета на грижа за стари лица и денес сме тука во село Шлегово, во фамилијата на баба Верка Јаначкова, која слави 100-ти роденден. Старите лица се оние кои се одговорни за изградбата на општеството во кое денес ние живееме и ќе им бидеме вечно благодарни и должни за тоа што ние денес живееме во овие убави услови. Во име на форумот на жените на Социалистичката партија на општинска организација на град Кратово, на баба Верка и го честитаме 100-тиот роденден и благодариме што не прими и посакуваме добро здравје. Со ова сакаме да дадеме примерок на активно старење и меѓугенерацијска соработка во кое е осликано семејството на баба Верка Јаначкова во село Шлегов. Затоа и благодариме за незиниот